Во коритото на река Отиња во центарот на Штип денес се работеше акцијашки и ударнички. За поубав Штип, за лопата се фатија и работници и шефови. Секоја година се прави по некоја акција, еве и денеска акција со службата, го тетуруваме кејот на Штип, поточно Отиња, и драго ми е што сите заедно работиме. Да го разубавиме градот со тој реката Отиња и сите се фативме за лопата. Супер времето е, многу убаво. Работата ќе се заврши во канцеларијата и утре, ама денеска сме тука. И ги повикувам сите граѓани што се заинтересирани и тие да дојдат. Намерата и желбата на сите им беше единствена, од речното корито да направат украс на градот. А да го средиме хортикултурно коритото на реката Отиња, значи, расфрламе мил и на овој простор ќе се сади трава и цветни насади. Ваков ентузијазам не се памети уште од периодот на изградбата на државата. Како на времето што имало работни акции, така ние сакаме да направиме една мини работна акција овде. Сами знаете дека оваа држава е започната да се гради и овој нашата општина со кал и со камења. Макотрпно некој го градил ова речно корито, значи работел, така и ние на денешна механизација можеме да дадеме сите допринос, значи овде со голем број на вработени, заедно со цела ала, цела механизација излеговме и го средуваме речното корито на река Отиња. Коритото на Отиња се уредува последните три години, откако општината се откажа од првичната идеја за изградба на платформи за паркирање. Оттогаш досега, Стипион, Исар и општината заеднички работат на целосно уредување на овој простор. Очекувањата се дека за кратко време ќе се заврши со уредување на просторот до мостот кај судот, а потоа ќе се бара решение за спојување на двата уредени делови и за надминување на проблемот за веќе започнатата платформа кај трговскиот центар.